Насилството врз жените е кршење на човековите права и како влада работиме на јасни и недвосмислени законски решенија со кои што се спречува насилството и се штитат жените жртви на насилството. Донесовме одлука за ратификација на Конвенцијата на Советот на Европа за спречување и борба против насилството врз жените и домашното насилство. Насилството врз жените не е само женско прашање, туку прашање кое се однесува на секој еден од нас. Токму затоа мора да работиме заеднички, да ставиме крај на истото. Затоа, почитувани, да се бориме заеднички и секој на свој начин да придонесе во борбата против насилството врз жените. Се воспоставува и механизам за следење во која мера ќе се спроведува конвенцијата во пракса преку два столба, преку експертска група и преку независно стручно тело. Целта е да се подигне свеста, да се избегнат стереотипите и да се направи една рамка со која што ќе се овозможи зајакнување на жртвата во системот, а тоа ќе се врши и преку пропаганда, уште по медиумите, кампања за спречување на семејно насилство и насилство врз жените, домашното насилство, како и со воведување во наставниот процес програми, каде што уште во мала возраст девојчињата и момчињата ќе се учат на недискриминаторната улога во општеството, како да ги решаваат мирно конфликтите и за улогата на жената во општеството. Ве охрабрувам лично од мое и од името на општина Струмица, сите заедно да бидеме уште поупорни и да постигнеме резултати со кои ќе се гордееме. Ќе бидам искрен, навистина мило ми е што нашата општина прва го препозна проблемот со семејното насилство и му даде сериозен пристап во неговото решавање. Уште во 2010 година беше формирано локално координативно тело за заштита од семејно насилство на општина Струмица, составено од претставници на сите надлежни институции и граѓански организации за постапување по семејно насилство.